Со идеја да го долови гламурот и привлечноста на американските автомобили од пред многу децении, Линколн подготви специјална серија на Континентал. Наречена е Coach Door Edition, со што акцентот е ставен на централниот начин на отворање на вратите. Ова решение кај Континентал за прв пат се појави во неговата четврта генерација од 1961 година, кога Линколн се консолидираше и целата гама ја сведе само на овој модел. Од Континентал Anniversary оваа година ќе бидат направени само 80 персонализирани примероци. Внатрешноста е рафинирана со луксузни и технолошки додатоци, а задните седишта се уникатно обработени. Меѓуоскиното растојание е продолжено за 152 милиметри, а за погон е задолжен трилитарскиот твин турбо мотор со 400 коњски сили. Цената не е објавена, но сигурно ќе надмине 100.000 долари, што е повеќе од двојно од стандардниот модел.